По повеќе од два месеци пауза поради пандемијата со COVID-19, советниците се вратија во салата на Општина Титово, но седницата се одолжи со жестока расправија, уште пред да суствои записникот од минатата седница. Опозиционите советници реагираа зошто во дневниот ред не е вметната предлог одлука со мерки за заштита на населението, но и фирмите погодени од COVID-19. Очигледно на мнозинството на Советот му се приоритет точки за усвојување на дупови, кои предвидуваат бетонирање на градот, рече советникот од ВМРО ДПМН Александар Велјановски. Не знам како Министерството за транспорт и врски ја даде оваа дозвола и дозволи да му се прави ова на Тетово, имајќи предвид се поголемата и позачествена изградба на стамбени објекти во градското, централното градско подрачје. Деветата и десетата точка од дневниот ред предвидуваат нова локација долж булеварот Индустријска, да се изградат 20 стамбени објекти. Но двете точки не беа усвоени, а не беше прифатена ниту предлог точката за донесување на мерки за COVID-19. Седницата беше прекината, откако сите советници не се вратија по паузата за координација. Председавачот на Советот Беки Мемети рече дека барањето на опозиционите советници ке се разгледува и прифати на една од наредните седници. За да се донесат мерки за COVID-19, треба најпрвин да се побара финансиска анализа од Општината, со какви капацитети, располага за помош на фирмите погодени од вирусот. Тетово последниве неколку недели едно од најголемите жаришта на COVID-19 и денес има евидентирано нови три случаи, но на првата седница на местодневен ред со мерки за заштита од заразата имаше предлог одлуки за бетонирање и урбанизација на градот, но и легализација на дивоградби.